Одборот за доделување награди на општина Кочани денеска одлучи наградата за животно дело постхумно да му ја додели на магистер Иван Иванов, долгогодишен успешен генерален директор на индустријата Руен и истакнат општествено-политички работник на локално, републичко и екссојузно ниво. Наградата за значење и остварување за развојот на општина Кочани му е доделена на доаенот на кочанското сликарство Танас Дедов, кој остава длабоки траги во ликовната уметност, создавајќи дела кои може да се видат во повеќе странски амбасади во Македонија, во институции и семејства. Комисијата за доделување награди и признанија на општина Кочани на денешниот состанок ги разгледа пристигнатите предлози. Можам да кажам дека има добиено вкупно 12 предлози, од кои пет се за награда за животно дело, а седум за награда за значајни остварувања во текот на минатата година за општина Кочани. Комисијата при расправата донесе одлука, наградата за животно дело едногласно му е доделена на Иван Иванов, додека наградата на општина Кочани за значајни остварувања за развојот на општина Кочани ја добива Танас Дедов. Наградите на добитниците ќе им бидат доделени на свечената седница на Советот на општината, која ќе се одржи на празникот на градот Петровден. Наградата за животно дело е плакета и се доделува во случај на исклучителни резултати и остварувања во областа на науката и иноваторството, уметноста, стопанството и други дејности од јавен карактер. А наградата за значајни остварувања за развојот на општина Кочани е парична, изнесува пет просечни плати исплатени во последните три месеци во Република Македонија.